Со тоа прашање, уште од самиот почеток кој ја најавивме, доста медиуми, нели, еве, колумнисти се интересираат по тоа прашање. Јас можам да ви кажам една работа. Значи, од самиот почеток нагласуваме и тоа ќе биде наша поента до крај. ВМРО за Македонија не треба да се гледа ниту преку призмата на левицата, ниту преку призмата на десницата, односно на ВМРО-ДПМНЕ. ВМРО, Обединети за Македонија, се субјект самите за себе. Е, сега околу гласањето. Тие што толку не го поднесуваат ВМРО-ДПМНЕ, тие, претпоставувам, нема ни да гласаат за нашата коалиција, директно ќе си гласаат за СДСМ. Значи, сепак, оваа опција е направена и идејата е, значи, на луѓе кои не сакаат ни да го видат, ни да го чујат СДСМ, расчистиле со СДСМ многу одамна во своето политичко и граѓанско, нели, однесување, а од друга страна се премногу разочарани од ВМРО-ДПМНЕ. И нормално за оние кои се независна структура. Значи, едно е јасно и недвосмислено. Нашето дејствување во основа е опозициско. Значи, во основа е опозициско и ние во основа, значи, затоа сме, нели, затоа ја формиравме оваа идеја. Меѓутоа, премногу прашања се отворени до крајот на овие избори. Мислам, не гледам зошто да даваме некои ветувања кога идејата за голема коалиција после изборите е многу извесно прашање и многу реална опција како ќе заврши целата оваа македонска приказна. Сега ВМРО и СДСМ се во коалиција, во фактичка коалиција. Тоа никој не го приметува. Ние јасно кажавме, ние сме три посебни политички субјекти. Ние имаме своја визија за Македонија и ние нудиме решенија денес за проблемите со кои е соочена Македонија. Не знам зошто не држите во заложничка драма дека ние припаѓаме на СДСМ или на ВМРО-ДПМНЕ. Уште еднаш јасно нагласуваме, ние сме посебни три политички субјекти, заедно здружени да понудиме нова визија за Македонија. Денес да ја извлечеме од оваа тешка политичка, економска, морална криза во која се наоѓа подолг период. Имаме сила за тоа и тоа граѓаните ќе го препознаат на изборите кои почнуваат денес.